Почитувани, Аце Коцевски и СДСМ својата шанса ја прокоцкаа многу одамна. Велешени многу скапо ги чини Коцевски и СДСМ. Ниту еден политичар и ниту една партија немале толку можности да го подобрат животот на Велешени. По поголемиот период од самостојна Македонија, Аце Коцевски беше политички функционер. Беше пратеник во Собранието на Република Македонија, па советник во Министерството за одбрана, па потоа цели 2 мандата во период од 9 години градоначалник на Велес. Непрекинети цели 15 години на високи државни позиции од 1994 година па се до 2009 година. Не постои човек кој имал толку можности да направи нешто за подобро Велес колку што тоа го имал Аце Коцевски. Но наместо по проекти и по решавање на суштинските проблеми на граѓаните, Аце Коцевски остана запаметен по лажните ветувања, ароганцијата, нетранспарентното и неодговорно работење. Затоа, господинот Коцевски, кога обвинува, но и кога повторно им ветува на граѓаните, не треба да заборави на многуте работи кои ги носи како товар на неговото време. Аце Коцевски не застана во заштита на Велес и граѓаните во периодот на транзицијата. Тој поради комодитетот на функционерските позиции, што ги држеше, не се спротивстави и немо ги аминуваше пустошот на велешката економија. Дојка беше пратеник, не се спротивстави на носењето на штетните закони за приватизација, со кои што се испокрадаа велешките фирми и се запустија велешките фамилии. Не мрдна со мал прст кога илјадници велешани беа прогласени за технолошки вишок и бркани од работа. Во времето кога тој беше градоначалник, а во владата беше СДС, Велес достигна црн рекорд од речиси 17.000 невработени лица. Аце Коцевски не му помогна на градот и се правдаше дека тоа не било негова надлежност. Почитувани, Аце Коцевски на Велешани им должи многу одговори за кои досега не сме чуле ништо од негова страна. Ветуваше дека ќе донесе 90 милиони странска инвестиција во Велес, ветуваше продажба на Колска на француски инвеститор Лор, но потоа, откако ја доби власта, тврди дека тоа не е во негова надлежност. Уште еден пример за манипулацијата со граѓаните е проблемот со сметището Рамнина, за кој исто така ветуваше дека ќе го реши, а потоа тврдеше дека не е негова надлежност. На луѓето од Рамнина им се рушеа куќите и половина град беше во опасност од хуманитарна катастрофа поради сметището, а тој бегаше, се правдаше и не сакаше да одвои ниту еден денар од буџетот на општината за да се помогне на граѓаните. Во времето на неговото владење го задолжи Велес со МЕАП кредитот со кој требаше да се заменат сите азбестни водоводни цевки во градот. Но не само што тоа не се случи, туку се уште стојат сомнежите поврзани со трошењето на овие средства. Од платата на кредитот МЕАП, што се зема во времето на Аце Коцевски, ја плаќаше градот се до 2015 година, цели 7 години по неговото заминување од функцијата градоначалник. Потрошени беа милиони, а Аце Коцевски се уште не одговори за сомнежите околу трошењето на овие средства. Неодговорното работење на Коцевски беше забележано и од државниот ревизор. Во извештајот за работата на Коцевски беа нотирани мноштво неправилности и незаконитости, почнувајќи од незаконската набавка на лаптоп компјутери без тендер, преку набавките на нафта за училиштата, се до неправилности во финансиското работење на самата општина. Коцевски ќе остане запаметен и како единствен градоначалник на Велес кој не ги почитуваше законите за градежна постапка и градеше дивоградби во Велес. Но истовремено, доека тој градеше дивоградби, не се воздржуваше да ги урива привремените бараки на занечиите по кои десети на наши сограѓани вадеа парче леб за своите фамилии. Почитувани, желбата за враќање на власт на Аце Коцевски не смее да биде посилна од интересите на граѓаните. На Велес немој потребен човек кој сака да се врати во градоначалничката фотеља само за да ги задоволи неговите лични апетити за власт.
Но уште повеќе, на Велес не му е потребен човек кој ќе биде слеп послушник и спроведувач на штетните антинационални планови на Зоран Заев. На Велешани не им е потребен Аце Коцевски. Благодарам.